кој можеше да предпостави дека таа ќе се најде на тоа место, тој ден, во тој момент. Тешко е да видиш цела Софија во еден ден, освен ако ја гледаш од некаде далеко, на пример од авион. Не толку голема европска метропола со огромно срце. Кај си Дридан? Тука сум на плоштад кај коњот. Кај кој коњ? Бев вистински турист во Скопје. Јадев симит, запознав колеги туристи, се спријателив со водичот, се возев со автобус, тротинет, такси. Како да бев на прв дејт со Скопје.